чекајте, бе, малце. Алт сезона трае. Неколку пати ќе отиде до вакво до 90, неколку пати ќе се симне надоле. Тоа е само перформанс на топ 50 коини што имаат подобар перформанс од биткоин во последните 90 дена. Значи, да, топ 50 коини во последните 90 денови и во однос на тоа колку повеќе растат алткоините, толку поголем е индексот на алткоин сезоната. Да, но, еве како изгледа. 2021 година, алткоин сезоната официјално почнала негде во март, завршила негде во јули. Што значи дека траела цели 3 месеци. Така, 2017 година, тоа што веќе го спомнавме, погледнете. Значи, истата почнала негде на крајот на 2017 година, завршила дури негде во март 2018 година. И откако биткоин веќе направи свој врв во декември 2017 година, гледаме дека алткоин сезоната траела цели 3 месеци подоцна. И голем дел од алткоините сѐ уште правеле нови all-time highs.